Од викендов завршува летното и почнува зимското сметање на времето. Летното сметање на времето во 2012 година завршува на 27 октомври во 3 часот со поместување на стрелките на часовникот за 1 час наназад. Сонцето ќе изгрее во 5 часот и 45 минути наместо во 6 часот и 45 минути, а ќе заоѓа околу 16 часот и 30 минути. Краткотрајната добивка за сите е што таа ноќ ќе добијат 1 час повеќе за спиење, но дилемите за другите придобивки се големи. Европската Унија и останатите земји во Европа од 2002 година одредија летното време да почнува последната недела од март и да завршува последната недела од октомври. Поместувањето на времето во повеќе случаи се врши ноќта меѓу саботата и неделата со цел да не се предизвикаат поголеми проблеми за работното население. Некои астрономи, меѓутоа, се против поместувањето и вештачкото продолжување на денот, бидејќи сметаат дека природата не треба да се измачува, дури и ако како оправдување се користат економските причини. И според нашите експерти, поголеми се придобивките ако и во зима се остане на летното сметање на времето или ако се приклучиме во источноевропската временска зона. Придобивките од подолгото траење на дневната светлина би биле попродуктивни луѓе, задоволни работници, здрави деца, помал број на сообраќајни незгоди, подобро земјоделство и заштеда на електрична